Добар ден, почитувани сограѓани. Денес ја завршуваме кампањата после 20 интензивни денови на митинзи, собери, средби со вас и кампања врата до врата во сите делови на градот Скопје. Би сакал да им заблагодарам на сите волонтери, активисти, кандидати за советници и градоначалници на скопските општини кои дадоа се од себе во изминатиот период да донесат живот во Скопје за сите. Би сакал да укажам на тоа дека овие избори ќе бидат одлучени со излезноста, а не од општото негативно расположение на граѓаните кон Коце Трајановски. Само гласот на оние кои ќе излезат на гласање ќе биде избројен. Ако преспиеме во недела, можеме да се разбудиме во мрачен понеделник со градоначалник што ќе прави повеќе од истото. Ќе сече паркови, дрвореди, ќе го продолжи Скопје 2014-та и нема да направи ништо во врска со загадувањето. Од друга страна, вашата голема излезност дава можност да се надеваме на победа и во првиот круг. Победа за нови градски политики, победа за град кој што ќе работи за вас. Победа за дополнителни 15 дена за повеќе чекори во намалувањето на неизбежното загадување на Скопје во оваа зима. Затоа ги повикувам граѓаните на Скопје во недела да му стават крај на самоволието на Никола Груевски и Коце Трајановски во Скопје. Да иставиме крај на оваа мачна приказна и конечно да ја оставиме зад нас. Да свртиме нова страница и заедно да изградиме функционално и модерно Скопје. Скопје кое што работи за вас. Во недела да го заокружиме бројот 19 и заедно да го донесеме животот за сите во Скопје.